Почитувани граѓани на Република Македонија, новата година од секојаш ги буди на искрените чувства и очекувања кај секој од нас. Затоа сите ние со нетрпение очекуваме старото што побргу да пројде, за новото да дојде и со себе да донесе нова надеж. Надеж дека во годината што доаѓа ќе имаме здравје, ќе шириме љубов и милост, ќе живееме во радост и во среќа. Надеж дека таа радост ќе можеме да ја споделиме со нашите ближни. Затоа да им посветиме љубов и внимание на нашите семејства, на нашите деца, на нашите соседи и пријатели, да бидеме солидарни кон болните, немоќните и кон секој што има потреба од наша подршка и помош, да бидеме благодарни кон храбрите чувари на нашата безбедност, поради кои и вечерва Македонија може мирно и безгрижно да прославува. Драги сограѓани, имаме историска одговорност пред нашите потомци да им ја оставиме Македонија посилна и поуспешна отколку што ја наследивме од нашите предци. Затоа, сплотени со чувство за државност и за сувереност да продолжиме да ја градиме Македонија според највисоките европски вредности, стандарди и критериуми. Да продолжиме да градиме праведно општество втемелено врз мирот, вистината и слободата. Да си простуваме и да се почитуваме. Да бидеме и упорни и трпеливи. И во се што правиме, да се пристигнуваме во добрина. Празниците што ни доаѓаат во секој наш дом, нека донесат семејна радост, љубов и среќа. Да имаме мир, напредок и успех на секаде и за секого. Ви посакувам стрекна и берикетна нова 2016 година.